сакаме да им објасниме дека на младите, значи на нашата иднина кој што треба да го оставиме македонското небо, дека има опции не само тука, туку и во регионот, дека има најразлични професии и дека сакаме да им го отвориме некако тоа воздухопловство што им личи толку абстрактно, толку недостижно. Најмногу се интересираат како да се стане пилот, како да се стане контролор на летање. Ете, може би сега им откриваме дека постојат и некои други професии, значи кои што можат да ги работат во областта на воздухопловството, каде можат да ја стекнат соодветната обука, соодветните квалификации. Често пати знаеме да се препознаеме по глас, дури кои ќе се сретнеме некаде во град, не сакајки да си препознаеме глас еден на друг, а да не сме се виделе никогаш очи во очи. Така да таа интерконекција помеѓу сите чинители е дел од целта на самиот овој настан.